За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите шпагети во сос од пилешко и печурки. Лентите сланина ги сечкаме на парчиња. На парчиња ги сечкаме и пилешките гради. Во тенџере на оган со завриена и посолена вода, во која сме додале масло, ги ставаме шпагетите да се варат. Шампињоните ги сечкаме на листови. Макдоносот ситно го сечкаме. Во тенџере на оган со загреано масло ги пржиме пилешките гради. Откако месото ќе обели, ги додаваме парчињата шампињони и сланина. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме виното. Нарасуваме зачинка плус. Ги додаваме исечканиот макдонос и киселата павлака. Јајцата ги кршиме, ги делиме жолчките од белките. Откако месото ќе се издинста, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме жолчките и мешаме со лажица. Сварените шпагети ги додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Од шпагетите во сос од пилешко и печурки ставаме на чинија за сервирање. На ситната страна од рендето врз шпагетите рендаме кашкавал. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 40 минути. Добар апетит!